Оваа влада има мандат до мај 2028 година, но премиерот Мицкоски јасно стави до знаење дека доколку опозицијата продолжи со деструктивни политики и обиди за дестабилизација на државата, предвремени избори ќе има. Опозицијата е оптеретена бидејќи често пати кај нив Фројд работи. И тоа е најголемиот проблем што мислам дека во моментот го имаат кај себе. Мојот став е јасен дека оваа влада има мандат до пролета 2028 година. И ние сме фокусирани на тој мандат да го испорачаме она кое што граѓаните го очекуваат од нас, вклучително и вакви капитални проекти. Но се разбира, доколку сме предизвикани, ние сме тука, подготвени сме да одговориме на тој предизвик. За блокираниот процес на измени во изборниот законик, Мицкоски не е оптимист дека договор е можен денес на последниот ден од истекот на рокот. Не сум оптимист, затоа што имаме работа со неодговорни и незрели политичари во опозицијата. Ние како владина коалиција го усогласивме нашиот став и на маса им кажавме: еве, договорете се, напишете го, донесете го, се додека гласањето на диаспората е вклучено во истиот, ние бланко ќе го поддржиме. Поминаа денови, тие се натегаа кој кого ќе го викне и каде ќе се одржи тој состанок помеѓу опозицијата. Јас денеска еве ги повикувам на зрелост, на одговорност и претседателите на Демократската унија за интеграција, СДСМ, Левица, крилата на Зијадин Села, на Арбен Таравај, да седнат заедно како опозициски партии, да се договорат и нека донесат закон во кој што е вклучено гласањето на опозицијата. Еве, ние до кога они ќе го сметаат дека тоа е завршено, кога ќе го донесат, ние ќе го прифатиме.